civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Евидентно е дека проблеми со дискриминација и со неразбирање на, на мултикултурализмот имаме и во академската фела, нема што да го криеме, и дека нивото не е баш така како што треба да биде. Од друга страна, постои потенцијал меѓу професорите, се разбира, да се помогне да се направат промени во основно и во средно образование. Да бидеме, сега јас би била суров реалист, нели, и би кажала дека вистинските реални промени во таа смисла во академска фела ќе ги очекуваме кога овие генерации кои што сега ќе почнат да учат по оваа концепција ќе дојдат, ќе дојде ред да бидат универзитетски професори. Нели тоа вака во некоја нај, да речам, реална смисла. Меѓутоа, во меѓувреме се разбира дека потенцијалот кој што во моментов постои во таа смисла во академска фела, дека има, се разбира, реално е да се очекува да се мобилизира и да помогне во таа смисла на секаков начин. Ети, ние си имаме некој свој предизвик, например, во моментов, нели, со етичкиот кодекс на најстариот универзитет, кој што рефлектира нешто што да речеме, може би не било совладано во предходните генерации на индиректен начин во основното и во средното образование. Па сега имаме можност, нели, да го поправаме. Се вклучи во јавната расправа по однос на концепцијата. Мислам дека работата во... Јас не сум експерт конкретно, не ви, за овие теми, меѓутоа, како класичен филолог имам некое конкретно искуство што мислам дека може да придонесе во оваа смисла, и тоа и го укажав, и сега повторно ќе го повторам. Има потреба малку да се разбира пристапот е така како што треба да биде, и добар е, и очекуваме да даде свои ефекти и резултати ако се имплементира правилно, но добро е да се остручни малце во смисла на проширување, нели, на кругот на луѓе кои ќе бидат вклучени во обуките на наставниците и сето тоа, да се даде една малку поширока димензија на проблемите. Еве конкретно на што мислам. Значи, училиштата секако треба да бидат место каде што учениците ќе се запознаат со својата, што најмала возраст, нели, со собствената култура и со другите култури кои што живеат заедно со нив, и се разбира ќе се подготвува да бидат активни учесници, односно чинители во таа култура. Е, сега тука е многу битно како им се презентираат работите на учениците. Значи, Македонија си има своја богато културно наследство и постои потенцијал да тоа биде искористено во насока на освестување на мултикултурализмот, и се разбира идејата, нели, дека собствената култура не треба да ја градиме како дискриминаторска. И ако дискриминацијата си има, нели, и оди по секакви основи. Тука гледам потенцијал, нели, во односно можности широки што ги дава концепцијата, особено во дело што се предвидуваат, нели, многу во наставни активности, се ослободува простор наставниците да работат повеќе со учениците, и ако добијат соодветна обука од нас, апсолутно постои можност да го издигнат пристапот на едно многу повисоко ниво, користејќи го, например, културното наследство, нели, што биваме на располагање. Многу е важно на учениците да им се објасни дека секоја култура самата по себе е по природа мултикултура. Значи, не, во секоја култура имате примеси од соседите, имате остатоци од она што било некогаш, нели, во минатото, значи потребно е да го гледате и синхрониски, и диахрониски, и во таа смисла, создавате простор да не се развива дискриминација. Ако човек така ги гледа работите, нема никогаш, нели, да стане човечко существо што ги дискриминира другите. Е, за тоа е потребна малку стручност и се разбира соодветни обуки. Тука гледам, нели, простор да се ангажираат универзитетските професори, оние кои што се занимаваат конкретно со области повезани со културното наследство, но се разбира и други, постојат навистина неограничени можности за развивање на материјали за работа, и учебници, и помагала, и активности, и се што треба. За жал, оно што го гледаме општо во општеството во моментов, што се случува, е не ја одбегнува ни академската фела, и реакциите на академската фела се исто така во голема мера за прашања за кои што е потребен стручен одговор или професионален, на некој начин се гледа дека имаат позадина која што не е таква. Ова што се зборуваше претходно, значи за отсуството на консензус, тоа е нешто што е погубно во моментот за нашето општество, затоа што го губиме полека разумот и престануваме да разликуваме што е конструктивна критика, а што е, нели,
просто негирање само колку за да се негира. Тука политичките партии кои што негираат и политичките субјекти се разбира дека се имаат својата одговорност и јасно е дека не може нели само една страна во општеството постојано нели да турка напред, а другата нели да влече се како назад. Ама реалноста ни е таа, ние сме сега во некоја пострежимска фаза кога диктаторот не е во земјата, ама последиците се тука и општеството е, мислам, далеко се уште од ослободување. Значи, ако ја погледнете академската заедница, најстариот универзитет на светот е се уште заробена институција. И тоа се има реперкусии врз реакциите на академската фела во јавност и по однос на вакви важни стручни прашања. Ако зборуваме конкретно за концепцијава за основно образование, јас бев на таа јавна расправа од последната што беше во собрание, мислам тако беше случај што меѓу последните зборував и се убаво одслушав од почеток до крај, за мене беше разочарувачки одсуството генерално на суштински аргументи против. Мислам навистина очекував да слушнам подлабоки аргументи против од оние кои што да речеме се сметаа дека не е во ред концепцијата. И мислам се слушна се и се што секакви мотивации од лични до политички, до не знам какви, до навреди, само не тоа што треба на вистина да се слушне. Тоа е погубно за нашето општество и крајно време е сите да сватиме дека така не можеме да продолжиме. Едноставно тоа не е добро за никого. Дури и за опозицијата, нели, ако смета дека тоа може да го злоупотреби за влачење на власт. Некои сфери како образованието, например, не знам, здравство, култура, мора да бидат над тоа, над секојдневната политика. Нема едноставно, нема корист од тоа за никого. Е сега, дали имаме шанси, значи... Па, мислам дека е потребно сега малку време, значи потребно е малку време, тоа е сето еден процес и мораме, може би тоа сакав сега да го кажам следно, дека треба да разбереме дека треба сепак малку време, дека во основа оваа реформа задира во многу суштински работи и проблеми, значи во нашето општество и затоа и создава таков голем отпор и потребно е малку време да тоа се процесуира така како што треба. И што можеме да направиме во овој момент? Значи, прогресивниот дел од академската фела мора да остане мобилизиран. Едноставно, борбата мора да продолжи. Нема друг начин како да дојдеме до тој, да го предизвикаме тој консензус, нели, во општеството. Едноставно, мора да продолжиме понатаму и да истраиме. Да, може да помогнат медиумите, може да помогнат граѓанските организации, разни фактори во општеството се разбира можат да помогнат и фактички на некој начин се виде дека ова сега ќе предизвика и процеси во на универзитетско ниво. Бидејќи гледате голем дел од ова како што слушам, нели како што зборуваше и председателот на здруженијата, нели на средношколците, имаат одговорност тука академските професори за многу работи ненаправени, нели во минатото. И се разбира сега треба и ние да се соочиме нели со тоа и треба малку време едноставно за тоа. Е потенцијал секако дека има и просто треба да го следиме. Викам потенцијалот е тука, само треба да го следиме, треба да му се даде шанс. Би апелирала само уште еднаш на крај дека како општество мораме да се избориме, да имаме образование во кое што учениците ќе учат како нивната собствена култура да биде недискриминаторска. И само тоа може да не одведе напред. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.